Делегација од општина Кочани и од Советот на општина Кочани, потоа на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кочани и претставници на Здружението на граѓани Јосип Броз Тито, со положување на свежо цвеќе на споменикот на слободата и на споменикот на Никола Карев во Паркот на револуцијата, им одадоа достојна почит на револуционерите од Илинденскиот период, кои се бореа за слободна и независна Македонија. А овој празник е значаен по тоа што првата ќелија, првата партиска организација за ослободување на Македонија од Турците, што реков, формирале се, МРО е формирано, Централен комитет е формирано и после една година, 1893 година, на таа партија се приклучува и идеологот, визионерот, револуционерот Гоце Делчев. Да, денес по повод тој празник ние положиме букет свежо цвеќе на споменик на слободата и во Паркот на револуцијата претседателот на Крушевска република Никола Карев. Одбележувањето на 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, е уште една прилика за навраќање кон историјата, но и за потврда на определбата за евроатлантска иднина на државата, заради севкупен просперитет и подобра иднина на генерациите што доаѓаат.